Општина Велес ја забележа најуспешната Питијада досега. Ова е ставот на локалната самоуправа по завршувањето на тридневниот фестивал на питата и виното во Велес. Заклучно со вчера до 22 часот во Велес, само на штандовите на угостителите, учесниците на 11-тата Питијада, биле продадени 54.600 пити и 16,7 тони вино. Статистиките од паркираните возила, Македонски железници и туристичките агенции велат дека Велес во изминатите три дена го посетија над 50.000 гости од цела Македонија. Во Велес овие три дена вкупно го посетија повеќе од 50.000 граѓани од Македонија, од кои половината, околу 25.000, само во саботата вечерта. Ова се должи на ангажираноста на туристичките агенции, што преку својата мрежа на туристичката агенција во Македонија помогнаа да се зголеми интересот за посета на манифестацијата, но секако и на Македонски железници, кои на 11 и 12 октомври овозможија бесплатно патување на граѓаните на релација Скопје, Велес и обратно. Во сите три дена на велешката Питијада, 54.600 пити и 16,7 тони вино беа продадени. Програмата во изминатите три дена со свои настапи ја збогатија голем број велешки бендови, ученици од основните и средни училишта, децата од детската градинка Димче Мирчев, фолклорни ансамбли, балетски групи. Вечерните часови пак беа резервирани за музичките ѕвезди од македонската поп и фолк естрада, а во саботата вистинско уживање приредија членовите на хрватскиот состав Прљаво казалиште. На овој начин, велат организаторите, манифестацијата прерасна од локална во национална и за во иднина останува предизвикот да се направи уште поуспешна и да привлече што е можно повеќе гости. Имаме информација дека и сите кафетерии се презадоволни од посетата и прометот направен овие денови. Уште еднаш им честитам на велешани, на одличната организација и гостопримството и потенцирам, иако станува за манифестација на која се точи и продава вино, сè помина во најдобар можен ред и без инциденти. На крај, им благодарам и на граѓаните од улицата Благој Ѓорев за трпеливоста за изменетиот сообраќаен режим и зголемената бучава. Годинава, Велес Питијадата ја преобрази од локална во национална манифестација. Останува во годините што следат да останеме на оваа позиција и да вложиме напори манифестацијата да ја направиме уште поубава. Во рамки на Питијадата беше промовирана и најголемата пастрмајлија, долга 3,30 метри и широка 1 метар, со што оваа година го надмина рекордот од лани. Вкупно 32 угостители годинава зедоа учество на фестивалот на питата и виното во Велес.